Дарио, честитки за промоцијата во првиот тим на Еврофрампиристер, што е уште еден јасен показател за проектот на клубот. Под Цветан Кузмановски, уште еден млад ракометар се приклучува кон стожерот на Бабич. Што значи тоа за тебе како млад професионален ракометар? Па првично да ви се заблагодарам на честитките. За мене тоа е еден додаден мотив, мотив плюс, како свој напредок, за чекор погоре во кариерата и со добри игри да се представам кај Желко Бабич и да размислуваме зиднина за мене општо и за клубот да оди нагоре. Престануваат уште многу надпревари до крајот на сезоната, СХ лига, Европска лига и започнува Суперлигата, веројатно ќе добиеш простор во некој од надпреварите. Па да, правев муавет со тренерот, мисли на мене и мима да правев муавет за тоа за што му требам и како му требам на клубот, на кои задачи треба да одговорам. Моје да тренирам и да се посветам на тоа што го бара тренер од мене за да го презентирам на терен. Сигурно постои голема разлика помеѓу Еврофрампиристер 2 и Еврофрампиристер во квалитетот, можеби во начинот на тренинг и во притисокот. Ке успееш ли да се носиш со него? Па со самиот ростер се гледа дека првата екипа е еден чекор понапред од втората и тука сум јас да одговорам на тој предизвик што ми е даден за цел, бидејќи надлежните видоа нешто во мене и мислат дека можам да одговорам на нивниот предизвик.